Hi girlies, hi, I am back. Ова път по-бързо. As promised, още пред 6 месеца, като ви кажах, всеки месец има по една епизода. И ова път, как и започнем, да ви подсетим, да дайте subscribe на YouTube, да дайте follow на Spotify, от това обично го жувах на край. И пак малце. Да коментирате нещо, да дайте лайк, да заследите профилът на Instagram, all that, all those things. Още преди да почнем, не мога да слушате отман, лайк, айде. Кога сме веке на Instagram, за ова епизода и за тематиката на ова епизода, и аз поставих една анкета на стори, на Instagram стори, на подкаст профилът. И имаше две опции. Едната опция беше Coming Out Part 3, относно не толкова позитивни отдел, да кажем, от My Coming Out. От не беше се позитив и Fun and Games, който ще бяха първите две епизоди. И втората опция беше The Slut Era, шо ви кум яс, My Slut Era. Относно за да лафам за моят dating life, да кажу. И са не оти, аз сакам тоа да го правам онака, чисто да го лафам. Смето му ти е битно да се прави тоа. Битно е защо? Заради тоа, шо има много малце спотлайт на LGBT връзки. Кога е последна път ние сме слушнали некои, особено тук в Македония, да се разговаря отворено за како многи партнери, лафам за LGBT, како многи партнери, шо му се дешава во връзките, нели, going through heartbreaks. И плюс со тоа ке се вида дека ние не правиме нищо по-различно от стрейт луѓето, така нели, много често сме демонизирани, така ние правиме нещо, вау, лошо, кой знае шо правиме. Оствари, нищо не правим, истите работи ги поминаме, шо ги поминават и стрейт луѓето. Си има драми, си има heartbreaks, си има срекни моменти, бараме партнери, сакаме да сме срекни, сакаме любов. Се е истото и затоа сметам и ти таа епизода е битна. Исто секако е забавно, от имам доста драми, ниско шо имам поминавано со мои партнери. И да, и секако мнозинството изгласава да се сниме The Slut Era. Ама јас сепак на крај одлучих да одме со Coming Out Part 3, за конечно да затвориме таа целина веќе, со My Coming Out и приказните околу тоа. Оти некако предусекам, оти My Slut Era исто ќе биде повеќе делови. И ќе се долго влече цели тој процес, а никој не го сложуваме. И како што ви кажувах предходната епизода, значи како беа ситуацијата со мајка ми, со татко ми, со пријателите. И имше еден момент кога мајка ми, без моје знаење, му кажала на незините сестри, поточно моите тетки идат, за мојата сексуалност. Тоа и на perfect world, нели, во перфектен свет, не треба да ми каже прво, или јас самиот треба да им кажам на нив, а во тој момент не се усеќах спремно да му кажам. И она и на ден ми се јавува и ми вика, абе Дејан, да знаеш, јас му кажах и на твоите тетки, нејзините сестри. Е, викам, мам, зошто тоа го направи? Сега, викам, не можам да се расправам со ние, викам. Сега, викам, сигурно ки ми се јават, викам, и ки треба психички, викам, ки ми биде тортура. Викам, ама ми требаше некој за да разговарам, ми требаше некој да ме изслуша, некој близок до неа. И сега тука сватих оти, да, валидно е тоа, и сега не и се налютих на мама, оти и јас да бех во некоја ситуација, што сметам оти е тешка, на кој ке се обратам на моите близки или пријатели, така, и ке му разкажам за ситуацијата. И сега, што тоа кажувај не ке видме имше последици, ама, окей, ја разбирам. Разбирам оти е тешко и сакала да се искаже на некој. Епа, има две тетки, така? И едната од нив, со едната од тетките, јас сум многу близок. Значи, разговараме секојдневно, си кажуваме ни шо поминуваме ни животот, она јас.
знае се за мене, бар, до, не се баш, тоя не го знаеше, моята сексуалност не го знаеше, не го знаеше той дел, но генерално бяхме много близки и много отворено си разговаравме за всекакви теми, а с другата тетка, онака како роднинска връзка си имахме, не бяхме нещо претерано близки, ама всекако си я почитувах како тетка. Е сега, и аз една ден съм на работа и гледам и дзвоне едната тетка, тая тетка, която не съм толкова близок. И сега си го, окей, here we go. Ама сега аз съм на работа и знаех, че ще биде някой дълг разговор. И се явувам, и дигам, т.е. И ми вика, ало, Диан. И сега някои първобазични прашения, како си, що правиш, не знам, бла-бла. И вика, после някое време, вика, точно ли е тоя, що... Що слушам от майка ти, викам, и сега тук се правим као, викам, шо, защото за шо лафме. Вика, па, стварно ли дека то си излегувал с омажи? Викам, да. И сега почне тук, шо ти си го пропастил живото, шо бъл се тераш до сега, ки си го унищиш, живото твоята иднина, викам, тето, стой. Викам, стой. Викам, на работа съм яс моментално, викам, не можеш да лафам, и не сакам, сакам във викам разговор да го продължим, а викам ама после. И сега тук може да се питате защо би сакал да го продължим разговорът, оти очигледно она почна да ме напага. Еми сметах оти преко дискусия, за жалки може да я, не знам, на некой начин да ѝ обяснам некои работи, но не и се ясни. Не сакам едноставно да отфърлям, да ѝ спущам и никой път повече да не ѝ звонам. Оти едноставно не ѝ се ясни некои работи. Сметах оти в този момент, оти не е се ясна някой работа, трябва да и се разяснат. Ама това ти трябва дълго. И викам, добро, тето, викам, после ки се явам, после работа. И окей, аз завършвам с работа и ох, викам, айде хух, да се спремам. Сите да вземам, да вдишвам. И пешки, викам, айде ки си имам от работа до къде ще живеем. Това викам, таман, некъде 40 минути пешки и викам, таман ки биде. Actually, таман беше 40 минути в име на телефон. И дзвоном. И сега съвмеши незени от маш, технически моят тетин. И она беше по-емоционална, как да кажам, по-само нафърлявши работи. А додека со тетин ми па, много по-смирено я водахме, как да кажам, дискусията. И сега, ако са хомофобични аргументи он ми ише коти, що трябва сега да нормализираме педофилия. Викам, како, викам, е то повързано? Викам, тука станова сбор за односи или любов меѓу двајца возрастни луѓе, кои шо се согласуваат на тоа и го сакат тоа. Викам, а дефиницијата за педофилия, викам, е возрастен човек врз малолетно лице, кој шо не може да даде согласност, викам, за тој акт, викам, гледаш разликата, викам, тука. И после беше као, вика, ама, како, вика, не ли те боли? Вика, како уживаш, вика, во секс? И сега тука трябваше да му обяснам оти, кај мажите, оти он ми спомна, вика, како уживаш во тоа, вика, оти тетка ми, тетка ти, т.е. вика, ми има кажено дека не е пријатно. Сега аз викам, тети, слушай, че тетка ми, викам, е женско, не сме машки. Викам, има еден, викам, простатата се пенетрира, викам, преку аналниот отвор, се извинувам сега тук, толку графички, и така исто и на него му обяснава, ако ти мора. И викам, е, па пенетрацијата, викам, на простатата, викам, носе задоволство. А викам, и тој е само кај мажите, викам. Викам, проби си, пак и видиш, викам. Ето, викам, со тетка ми, викам, пробајте, па може би ке сватиш, викам. И имше уште многу, значи, дискусија, викам, 40 минути, па религија се спомна сега, како ни една религија не го префакјала тоа. Викам, а шо ме гајле, викам, за религијата? Викам, јас не сум религиозен човек, ти, викам, ако си ги следиш во наводници тие правила,
Следи си ги, викам, то си е твое. Не пробуй да наметнеш нещо въз мене, що няма никаква повързаност с мене. Ама ние на религията, не го викам. И сега, баш в този период беше взел от и папата има кажено от и окей, да си гей. Нещо в тази смисъл беше кажал. Ама не е за венчавки да се правят, ама да не се дискриминират, да не се правят не, насилство, да няма такви някои работи. И викам, ето гледа, викам папата, знаеш, това му го потенцира, викам му ти. He's all for the gays. Викам, пиши на интернет, ке видиш. И друг момент, значи every homophobic argument in the book, ама ти викам, се смирано терше. Дискусията нямаше викане, нямаше надвикуване, се оставахме двайцата да се изкажеме, що исто го почитавах. Знаеш, додека сутетка ми, неговата жена, беше надвикуване, она не ме дозволяше нищо така. И, знаеш, се изслушаваме, се обово беше. И всеко, кога се оборих, всекой аргумент он ще го имше. И на крайта, после 40 минутни от разговор, ми вика, гледам от и не можем да та убедам, в наводници. И вика, вика, дали ке се съгласиш, вика, да та носме на некой си свещеник некъде. Викам, ми хайде, викам, шо? Хайде, но сейфно. Викам, да нема затворите там. Викам, ки взем некой приятел с мен, викам, да знаете, не ви вярвам. И вика, не, няма да затвориме. Као. И викам, окей. Аз пада със сигурно. Као не ме гайли, нека ма носи дек сагат, шо ситки лафам. Шо ке ми каже свещеникот, шо в наводници може да ми го смене мисленето. В наводници. Не може. Не може да ме смене мене. То аз го сакам. Нема рационална причина. Некой ще може да ми каже, от това, що аз го правим, е лошо. Не е лошо. Точка. Не повредвам никой. Си го правим това, що сакам. Со други луги, що исто това го сакат. Така да, кой ще сега нека проба. Чисто да ги убедам. Не знам, оти в наводници не може да ме разобедат. Нели? Го прифатих това. И ако нищо не са да си, не е модерно на свещеник. И ако това би било фан епизод, така да може да му спомням, да видим дека е това. и, окей, завършим разговор, че аз с тетин ми разговарям цяло време. И айде сега веке превършваме разговор, то окей, не може да убедме. И викам, окей, няма да му убейте. И аз го сакам това, ще го сакам. И му кажувам това, ти не е това нещо за убедование, дали сега какво. И пред да спущиме, значи свикме сега чао-чао, и пред да спущиме, тетка ми в позадина ми вика, никогаш няма да те прифатиме. Викам, girl. Може би тоа трябваше да му погода повеке, ама искрено, как ще кажах, слова, тетка не беме толкова близки и она дали ке ме прифата или не, мене не ме гайля. И аз не правам нищо лошо, па да се чувствувам лошо от и она нема прифаки. Наизиното неприфакяне не е им проблем, па нека си го реши. Аз съм отворен за дискусия очигледно, 40 минути лафиме за ова, що не трябва реално да го правам. Значи, они трябва сами да седнат, да пробат да ме разберат, а пред да почнат с навредите. Ама окей, аз го свакам това, го превземам това въз мене, и накрая па да ми каже, не да прифакяме. Па не ме гайля. Ама, сега оваа тетка ми пише на Фейсбук, Деян, како си, шо правиш, добър ли си? Нема ми се извинено още, трябва да разговаряме за това. Ама не съм такова, що няма да върнам и вракям си, правим па некои бош мавет, нели? Како си, шо правиш, шо има ново. И го почитавам това, сега изгледа са труде. Ама ке сакам извинувание. Тето. И така беше тоа со едната тетка. Fun, as you saw, listened, т.е. како ще слушнате. А и после тоя разговор аз бех као, значи бех изморен. Ми трябваше два сада така да седам и да, не знам, нищо да не правам. Не ми беше жал. Не ми беше жал, тук едноставно бех изморен. Психически изморен и ще не можех с други други да разговарвам, едностанно сега да бивам сам, така да лежам в кревета, да гледам в таванот и нищо да не правам. Ама окей, I quickly bounce back.
масвах така от 2 сата и то ми беше то. И аген, не ми беше лошо, едностанно бех изморен. Е сега, той е тоя с от тази тетка, е сега с от другата тетка, е по-инаква приказна. И сега малце бекстори, ова другата тетка, значи от тази, що сме по-близки, е много религиозна. Значи, она е най-религиозният човек, що аз го знам в живота. И она е actually религиозна. Не някой ки ми дойде на път, ки ми каже, аха, аз съм религиозен, ки она влигна само в църквата. И не знае защо е там. Она знае, сите празници ги знае, си за светците знае, не знам. Много е едуцирана за това. И си го поштове. И аз го поштовам тоа, що она го поштове. Поштове. Ама... И сме имали много дискусии, например, за религия, от аз не съм религиозен, и она всеки път, нали, се водиме обективно дискусия. И нея я немше. Ни да ми се яве, ни да ми пише, нищо. А аз очаквах она първо да биде тази шо, ки ми пристапе. От и, нали, по-близки сме и очаквах, нали, да ми се яве, да лавме нещо, да правим, да ми вика, да, мора, не знам шо. И аз не ни се вувах ни аз, оти, не знам, знаех оти нещо се дешава и сега не сакам да, не знам, to poke the bear. Викам, она кой ке е спремна, ке ми се яде. И поминават 3 месеци, никакъв контакт не имаме, значи той е много невообичайно за нас. Не имаме никакъв контакт и... И аз бях отишъл за Стояково дома. И една вечер така си лежам в креветът от, не знам, I'm chilling. И майка ми иде с телефонът и ми вика, всяка тетка да те слушна. Тетка ти, тая тетка, що сме по-близки. И викам, айде, кай тетрадката, викам си тази аргументи, спремен сум. Издишвам, станах. Така си изкръцках коските, викам, айде, I am ready. Още един 40 минутен разговор да имам, да са вънаводници отбрана, or whatever. И пак, аген, се слушаме и ми вика, како си, шо правиш, той ма бед, знаеш. И пак, истото, точно ли е тоа, шо ми го вика майката, и аз пак, а шо е тоа, шо майката, майка ми ви го вика, викам. Вика па дека излегла с омаж. Викам, да, точно е. И викам, и ми вика, го сакаш ли тоа? Викам, да, го сакам тоа. И изненадувачки, она ми се извини. Вика, извини, шо овие 3 месеци не се явих. Вика, ама знае оти тоа, ама сметах от яко ти се явах, само ки си ги изтурах негативните чувства върз тебе и ки ти кажех работиш, не ги мислям и само ки те повредах, а не сагах тоа да го направам и вика си дадех време да пробвам да сватам шо е тоа нещо ти поминавиш. Така да родители take notes от воя сега, слушайте. И вика, сагах да сватам шо е тоа нещо ти шо поминавиш. И жената, значи най-религиозният човек, шо аз го знам, жената, пробала да се едуцира на темата LGBT. Що направила? Пробала да найде други LGBT родители. Да ги пита како они се справуват со ова. И тоа без интернет. Значи по луѓето питувала жената. Значи ние некој път сме задоволни со bare minimum. Значи едноставно луѓето може да побъркат на интернет овие работи да видат. Има много искуство и во подкастот е искуство, ако сакат на македонски. Ама едноставно луѓето не сака да се потрудат, а она до толку шо отишла да бара луѓе, да прашува по луѓе, и на страна шо е табу тема, и најдела родители, разговарала со нив, видела како е, се едуцирала, најдела LGBT човек го питувала за накрај да дојде спремна после тие 3 месеци и да ми се извине, да ми каже отима прифаке, отима саке, оти имала предрасуди. Пред тој било много тешко, значи она ми кажа, ми беше много тешко, ми беше страх за твоите иднина, плаках, мислех, ти правиш нещо лошо. Вика, помина
ги помина тия процеси, нали, на едукация, да виде. И сватих, вика, и сега да прифагам такова, какво шо си, та сако ми, знае оти, никой път ки не имаш проблем с мене. И мене до ден днеска тоа е, не знам, е момент, шо не знам, много покажава за нея първо како личност, шо и аз почита за нея, и ако беше висока, сега още по-висока, и колко човек може да биде зрел, значи и паметен, и да баш така треба секој, во секоја ситуација, не само за LGBT, во секоја ситуација, шо нешто не ти е познато, и имаш некои предрасуди, проби да видиш од кај идат тие луѓе, да ги, да видиш различни искуства, да се едуцираш, па после да донесеш некој заклучок. Особено кога се работи за некој што го сакиш, особено за некој близок, да не лавме за странци, некој на улицата. И за нив треба реално, не треба никакви предрасуди да постојат. Така беше ситуацијата со неја и со неја до ден денеска јас немам слушнал ни еден хомофобичен ремарк да кажбе нешто да ѝ се испушта или нешто да каже што не го сваке, може би оти е хомофобично. Не. Никогаш и секакви ма бете како што и предходно се и терахме, се и кажувам за мој дейтинг лайф, се знае, за мој дечко, за мој, не знам, што сум изливал со некој, с мој хардбрейкс, изливање по гей барови, се знае. И никој път ништо не и се интересира плюс. Пита, излевеш ли, имаш ли партнер, како ви оде, убаво ли ти е, се интересира, тоа е најбитно. Се интересира, сака да знае. И никој път не е, не знам, некој погрден коментар кажала. Така да фала тето, I appreciate you, те сакам, те ценам. И си, знаеот си пример за многу луѓе и треба да си, и мислам, тие што слушате, земајте ја тетка ми за пример, за како треба да се постапе кога некој ќе ви камаутне, да кажеме, ќе ви ги каже неговите чувства, иако јас не ги кажах лично во iPad, нели мајка ми беше. Ама како треба да се постапе во таква ситуација? Сега се навраќаме пак на една по не толку пријатна приказна, со поврзана со мојот coming out. Да се наврнеме пак на предходната епизода, која аз ви спомнах за сестра ми. Она беше меѓу првите која што и кажах, на која што се отворих. И она неле беше во фазон као, вас младите не ва разбирувам, you know, правиш усакиш, нешто во тој фазон беше, као, во модерното, јас, вие модерни сте, не знам што, нешто во таков контекст беше. Ама, јас тоа си го замах како позитивно, се викам добро, ќе дам простор да се да проверя нешто што не е јасно, така. И знаа она да кажа вик мини барате на интернет, значи помлада е, може да си виде. Се нели, а да да се едуцира на темата, не сакам да ја притискувам. Whatever, чиме, окей со тоа, окей сум јас. Е, сега агент се враќаме на ноември. Лани. Јас бех се отишел за Стојаково и славах да прославме и таму мојот роден ден. Со луѓето таму шо ги имам и она беше поканета. И си седахме, јас, она и една моја другарка, пред да почне забавата, другите додека ги чекахме. И не знам што тема се отвори за Полска и правото на абортус таму, колко е лошо. И оти многу е лимитирано кога во кои случаеви може да се има абортус. И јас потенцирах оти исто во Полска, не знам дали знаете, ама неколку општини се беа прогласили како LGBT free zones, како таму LGBT луѓе не смеа да се движат слободно, че ако кажеш LGBT, оти си, не си добро дојден. И нели се кои тоа лошо. И тоа го потенцирах нели заедно со во со абортусот. И не знам како се сврти мобетот и отворима дискусија за LGBT и за LGBT родители, што се нели same sex и исто полови родители,
за дали смеат да посвојават деца и, мислам, дали смеат и треба да посвојават деца и во тој фазон нешто беше. И она ми вика, и она кажа као, значи не се сеќавам како кој точни зборови беа, стварно не знам, избледани ми се овие моменти, ама нешто беше у фазон, децата на исто полови парови ќе бидат ненормални. Значи ово знам, овој збор го имаше, ненормални. Децата на исто полови партнери ќе бидат ненормални. На мене ми кажува, на својот брат. И јас викам, сестро, се слушаш ли шо лафеш ти моментално? Дали си свесна шо ми кажуваш? Вика, ама јас имам некои мислења. Имаш некои мислења. За шо имаш мислења, викам? Ти свесна си оти моментално кажа, оти јас и мој партнер, ако е исто полов, оти тогаш бех у фазон машки, женски, не знам шо. Сега сум гей. Официално. Мислам, от тоа го неам кажено на подкестот. Оти се още сме во фазонот на машки, женски. Ама гей сум, да. Сега. Мислам, сега се идентификувам како гей маш. Можем, комфортабл сум, тоа да си го кажем. Anyway, back to the topic. И викувам, сакаш да ми кажеш, оти јас и партнер, исто полов партнер, име дете, ние тоа дете ќе го одгледаме да биде ненормално. Викам, шо значи тоа ненормално, викам? Ти викам, сакаш да кажеш, оти, на повеќе начини, нели, може да имат исто полови партнери деца, нели, дали посвојување, дали некој други инвитро, whatever, преко сурогат, whatever. Викам, дадех пример. Ти сакаш да кажеш, викам, оти хетеро пар, ако има, ако посвоје дете, викам, тоа дете шо исто ненормално ќе биде. Ама јас не го мислех тоа така, викам, ми шо мислиш? И беше вивидно angry, беше вивидно лута. Викам, сестро, на шо си ти лута, викам? Јас сум тоа што треба да биде лут тука, викам. На шо се лутиш ти? Ми го повишаваш тонот. Молим? Викам, јас ти го повиших тонот. Не. Викам, само ти можеш гледаш пасија во тоа што јас го лафам, викам. Оти тука ние лафме за мој живот. Викам, за тоа што јас во наводници смеам и не смеам да правам. Што во наводници и моите деца ќе бидат ненормални. Шо очекаваш ти тука? Јас викам да се смотам и да се смешкам. Викам, шо треба да правам? И викам, никако не ти оповеших тонот, никако не те прекинах во тоа што сакаше да го кажеш. Викам, едноставно ово е пасија приговорење, викам. А ти зашо си, викам, лута не знам. Отива, викам, никако тебе не та афектира. Викам, шо тебе ке ти смене во животот, како хетеро жена, ако во наводници дозволиш да истополовите парови имат деца. Шо тебе тоа ке ти смене? Па тука си ми лута. И вивидно, као ми се налюти, почна ця она да го повишаве тонот, викам, шо биде? Зашо си ти лута? И така беше дискусијата и јас бех многу разочаран што го слушам тоа од неа, мислејки оти веќе една година помина од кај јас и кажах на неа за мојата сексуалност и она имаше една година да прочита, да виде, да ма пите мене за се шо не е јасно. Ама она што направи, дојде ми кажа на мене, моите деца ќе бидат ненормални. И бех стварно многу разочаран. Ево, може да кажем, оти му повреди. И си плаках после. Whatever. Знаеш, оти ми е близка сестра ми. И такво мислење не очекав од него. Ти пак една година помина од последно кај кажах и она никој пат немаше спомнено некои такви работи. До душа сега кога ќе размислам, никој път па не ни ја отвориме ни ја темта пак со неа. Нити па она ма пиче, како што ма пиче тетка ми, дали имам партнер, дали излевам тука, безбедно ли ми е како што излевам. Тетка ми сите вие прашања ме питуваше, зошто ти се грижа? И јас почнаја такви мислам, викам, ти се грижиш ли за мене? Викам, си ма питала ли некој път како ми е, дали имам дечко, дали неам, како запознајам, дека одам, дека излевам. Никој път, има имаш мене директен контакт.
за такви прашения. Плюс целият интернет. Целият интернет, що ти е на пръстите, за да видиш се, що не ти е ясно. Окей, помина това. Почина веке да идат другите гости. А, и още един аргумент да дадем, айде да се да се навърнем. Се отибеме се на друга арка, що исто го имаше истото мислене с мене. Значи, не значи, ако имаш хетеро родители, от ти няма да бидеш во наводници ненормален. Сите има травми от нашите родители. Аз имам хетеро родители и не е секој път било сјајно. Много луѓе се... Сите луѓе во Македонија се имале хетеро родители, па имат проблеми. Не е до дали се машко и женско, току дали има любов меѓу родителите и детето. Дали родителите стварно се грижат за тоа дете. Anyway, завршиме. Дојдеа други луѓе, не ми се продолжуваше дискусијата, сега воја треба да биде забава, да не биде интересно музика. Не планирам да го уништам и за другите. И заврши таа вечер и се продолжиме, кој ти ништо да не е било. Ама мене внатре ми беше тешко. И немаше тоа така да го пуштам, она тоа што го кажа. И утрата ден, она иде пак на госте и кој ти ништо да не е било. Значи ми, шо правиш, дека си? И аз сега видно сум малце разочаран, гледам, викам, после тоа с нощи, викам, шо ми кажа, ти очекаваш ние да бидме да продолжиме как шо беме. Викам, без твоја извинување, викам, јас нема да продолжи. Нашата врска, викам, нема да продолжи. Викам, извинување и да се едуцираш, викам, на тоа, на темата. Викам, нашата врска нема да биде иста. И не беше иста после тоа. Она не ми се извини и може би 2 месеци ние немахме никаков контакт. Така да исто порака за родители и други близки, шо на своите LGBT пријатели, близки, деца, ке ги му кажуват лоши работи, тоа влијае врз врската меѓу вас. Јас не сакам сестра што ќе ми каже, оти моето дете е ненормално. Дете што би го имал. И секако влијаеш тоа врз врската наша. И ништо, никаква комуникација 2 месеци. И ајде пак јас, to be the bigger person, ка си отидах за стојакова послед, не знам, некое време, и викам, ајде, да и пишум, да се видме, да не знам шо. И пишум, ајде, да дојде. И сега тука пак и кажах, значи, сестро, викам, ти тоа шо го кажа, не е во ред. Викам, ти не знам колку го свакиш тоа. И викам, не знам шо та натера тоа да го кажеш, ама викам, тоа има многу, тие зборови имат многу голема тежина врз мене. Мислам, лошо влијаат врз мене. И викам, за да аген пак во ја кажувам, за да продолжи, викам, нашата врска, јас викам, ке сакам ти да ма питуваш мене прашања ако нешто имиш неясно во наводници, имиш некои предрасуди. Отвори на интернет, види. Викам, не знам шо, ама вика, не ме мене проблем со ништо поврзано со тебе, и сега ми кажа, као, ама ми смета тоа што си јавен. Молим, јас тогаш беше излеза на првата епизода од подкастот и јас објавах на стори на мојот профил, оти излеза на новата епизода секако. Значи ово не што го праме, нешто се гордеам и секако ќе го споделявам, без разлика за што се работи. Така, ако си горд на нешто, ќе си го споделяваш, ќе си кажуваш на други луѓе. Така, горд сум на вас, сакам други луѓе да знаат. И викам, зошто, шо значи, викам, кој ти прво тоа јас да сум јавен? Викам, јас само се оживеам животот на Инстаграм, викам. Ако имам нешто да објавам кој си, че објават други луѓе. А викам, за подкастот, викам, тоа е нешто само што јас го правам и се гордеам со тоа. Што е поврзано, викам, со LGBT е друго. Да беше, мислам, не е поврзано со тоа што сум јавен. Значи, јас... агенци постирам работи на кои што се гордеам. И да беше подкаст за нешто друго, пак јас ќе го објавах. Ама ти дали ќе ги правиш вие коментари тогаш? Дали ќе ми кажеш, ти си многу јавен кој ти програмер? Не. Ако имах подкаст за програмирање, например. Значи не, едноставно во е подкаст за нешто што јас се гордеам и си го споделувам. Кој ти за било што друго би било.
И не знам што е беше филмот со тоа јавен. Јас искрено мислам оти она има проблем уште од околината ја повеќе, што ќе кажат другите. И мислам оти не и се справува со други луѓе, ако и придат и кажат е Дејан ово она. Јас не ни бъркам тоа од неја, не знам што очекавам, не бъркам. Као едноставно игнорири ги тие луѓе, кажи му Дејан што саки се права и тоа. И не знам, мислам оти е тоа уште проблем. Anyway, на крај од овој разговор, она као кажа, окей, ќе пробам да се едуцирам за тебе, ќе пробам да сватам, ќе пробам да бидам по-добра. Викам, супер, значи се што ти треба. Јас сум тука, директни прашања. Можеш мене да ме питиш, можеш интернетот да се консултираш. Се, викам, искуство има милион. Милион имам, викам, на интернет. Дека шо можеш да слушнеш различни видици. И така со сестра ми, сега сме во добри односи, би кажал. Иако, аген, не сме отварале пак таа тема, нити полна ма питува нешто многу. Имам видено напредок, има напредок, реално има напредок. Например, за ми им ше дадено един подарок. За нова година нешто беше, не знам, или за Божик. И имаше на картичката напишено Catch the Rainbow, та една песна. Една песна е, whatever. Има приказна и позајдна, сега не... Знам, значи за тоа, за LGBT. За мене тоа значи, не викам ти е песната за тоа. И... Знаеш, тога шубо ми падна, викам да, стварно се труда пробува. Ама треба и уште... треба уште работа. Ама секако, не го зимам тоа против неа. Аген, пак јас и придех после тие два месеца за да разговараме. И да, бех повреден од тоа, да, бех разочаран. Ама не откинах врската меѓу нас и само очекавам и сакам да и она да се труде. Не само јас да бидам тоа што ќе се труде. Оти ако видам на повеќе наврати, оти само јас сум тој што се труде за нашата врска, па нема веќе да ми биде забавно да ја одржувам секако, ако ти со сите луѓе. Врската треба двајцата да додават без разлика дали е романтична или не. Окей, дечки, фалове што слушате. Тоа беа моите не толку може би пријатни приказни за моето coming out. Again, like, subscribe, follow. На Instagram следејте новости, значи има постови, не само не постирам само јас за подкасту, значи има и други моменти на профилот што се интересни. Follow that. And thank you again for listening. И јас Queen сакам да видам во коментарто. Ајде да видам сега кој ќе слуша до крај. Сакам јас Queen во коментарто. Ciao.